Протестите го зафатија и истокот. Денес околу 200 граѓани, незадоволни од ситуацијата во државата и револтирани од последните случувања, се собраа на заеднички протест во Штип. Протестираме против полициската бруталност, значи против пречекорувањето на полициските сили во одредени случаеви на законските прописи, како и со несразмерната употреба на сила од полицијата кон граѓани во некои случаи. Тука сме за да искажеме незадоволство од сѐ до сега и за една држава правна во која што ќе живеат нашите деца и нашите внуци. Држава без одговорност нема, така да ако се убие дете, а никој да не одговара, или пак ако се украдат 25 милиона евра, пак никој да не одговара, тогаш не постои држава. Никакво насилство. Не сме за насилство. Учесниците во протестот истакнаа дека за протестот дознале од социјалната мрежа Facebook и дека не се под ничие влијание. Луѓето најавија дека и во наредните денови ќе излезат на протест за да го искажат своето незадоволство.